poraka. Poraka mi je donesena. Na koje nebo rekao me Ibrahim alejhis salam? Na sedmo. Na šesto? Musa. Na peto Harun. Na četvrto Idris. Na treto Jusuf. Na второ Isa. Jahve. Na prvo Adam. Koja dojde pejgamber alejhis salam na sedmo nebo, го вида на Ибрахим алейхи салам. Види сега. Ва хуа муснидан ала албейт алмамур. Йедхулу кулла йоум 70000 маликан, фумма ла яудун. Иди како дојде на седмо небо, го виде на Ибрахим алейхи салам. Потпрен на куќа, на која куќа Бејт алмамур, на куќа во небо на седмо небо Каба. Значи има друга Каба, друга куќа во која 70000 мелеци прават тавоф и кланјаат и заминуваат и до судниот ден никогаш не се враќаат. Па што му рече Ибрахим алейхи салам? Хадис сахих, хадис Ахмед, Тирмизи, Шейх Албани, хадис сахих. Ја Мухамед, икри умметака мин салам. О Мухамеде, чини му селам на мојот умет, односно на твојот умет. И затоа ние викаме Аллахуме салли на Мухамед ва ала Мухамед. Кама салејте? Зој не викаме на Муса. Зој не викаме на Нух. Зој не викаме на Адам. Зошто? Е, ова е тоа да ни кажа. Дошто некој кој ти пушти селам, ти треба да вратиш на селам. Ибрахим алейхи салам не пушти селам преку оваа ноќ. Акри умметаке минни селам. Мухамеде, чини му селам на твојот умет. Од кого? Од Ебул Ембија, од таткото на пегамерите тој време не седа. Ва ахбирхум и извести ги. Енна дженнета. Енна дженнета. Тајибетун турбе, узбетул ма, ванна кајан, ванна гираса, субханала, вархамдула, валајла, валлахба. Рече, чини му селам на твојот умет и извести ги дека дженнета е прекрасна земја. Прекрасна земја. Една тула, злато, едно се. Мирислива земја. Питка вода. И дека во тој дженет има садници. Садници. А што е садници? Што се сават? А тие се Субханаллах, Алхамдулиллах, Ла илаха илла Аллах, Аллаху акбар. Вели Ибн Кајм аль-Джаузи, вика поминува, вика покрај мелеките кои прават куќи во дженет, поминува, пример, пегамбер. Вели, зошто стоите? Вече нема материјал. Ве правите куќи во дженет, нема материјал. Кој е материјал? Па умметот не пушта Субханаллах, Алхамдулиллах, Ла илаха илла Аллах. Ние да пуштаме Субханаллах, Алхамдулиллах, Ла илаха илла Аллах, да го пуштаме овој зикр, мелеките нам ќе ни прават куќи во дженет. Овие четири збора. Вели пејгамбер селем. Инна Аллаха стафа мин ал-калами арба. Аллах избра од зборовите четири. А ти си Субханаллах, Алхамдулиллах, Ла илаха илла Аллах. Ла йадурруке би ейхима бадат. Нема да ти штети како и да почнеш. Затоа често пати сати, сати немам време. Субханаллах, валхамдулиллах, вала илаха илла Аллах. Овие се четири зборови со кои со секој збор садиме палма. Бидејќи бележи Тирмизи во хадис сахих, мен кале субханаллах ва бихамдихи, гури се дека нахлетот во џенет. Кога човек рече субханаллах ва бихамдихи, Аллах му сади палма во џенет. Колку ние палми имаме пропуштено? Колку ние имаме испуштено шанси да посадиме палми во џенет? Зошто јазиков не го правиме важен со зикр, туку го правиме важен со спомнување, со говарање, со зборување, со клеветање, со фитне, со шерне уду билла. Што ли, мехун од први генерации, зикру нас, дека спомнување на луѓе отров, спомнување на Аллах лек за души. Ела би дикри дајте на имен колот.